Годинава Одделот за интервентна кардиологија во Клиничката болница во Штип има двојно поголем буџет и извршени се двојно повеќе стентирања, изјави директорот на Клиничката болница доктор Ален Георгиев. Минатата година болницата набавила 410, а годинава 940 стентови и друга опрема за извршување на овие зафати. Граѓаните може мирно да спијат, сите пет типови на стентови кои ги имаме набавено се од топ пет најпознатите светски производители и се со врвен квалитет. Ние сме тука да ги слушаме нашите доктори, имаме доктори со кои што секоја клиника би се гордеела и секаде би можеле да работат. Наше е да ги слушаме нивните барања, да ги исполнуваме, да им овозможиме апаратурата да работи, а тие и понатаму да спасуваат животи. Одделот за интервентна кардиологија работи од 2014-тата. Првичниот тим броеше четворица доктори и шест медицински сестри. Сега во одделот работат седум доктори, 14 медицински сестри, четворица болничари и две хигиеничарки. Тимот работи во одделот за интензивна коронарна единица, опремен со коронографски апарат, и одделот за полуинтензивно кардиолошко лекување. Од мај 2018 до мај 2020 година направивме околу 2500 коронарографии. Вкупно периодот од 2014 до 2020 направивме вкупно 4050, а само за овие две години направивме 2500 коронографии. Вкупно стентирање ангиографската сала има околу 1500, од кои што само во периодот од 2018 до 2020 мај направивме околу 900 стентирања. Овие 900 стентирања опфаќаат 450 миокардни инфаркти, тоа се пациенти со срцеви удари кои што итно биле донесени во нашата сала. Во овој период од 4 години извршени се околу 15.000 екокардиографии, односно кардиоваскуларни проценки, но во последните два месеци, кога во овој оддел се работи под посебни протоколи и заштита од коронавирус, извршени се осумдесетина стентирања на пациенти кои во најголем дел биле со срцев инфаркт. Од пред две години, освен стент на срцеви артерии, во болницата во Штип се врши стентирање на артериите на екстремитетите и на бубрежните артерии. Во наредниот период во овој оддел ќе се врши имплантација на пејсмејкер.